Сепак ги направивме сите адети, се испоздравивме, време е јас да тргнам. Не можам повеќе да го чекам. Седи, синко, седи, ќе чекаш. Ќе чекаш, не може. Ќе се разминете по пат. Ти на една страна, тој на друга, и што сте направиле? Ништо. А и да ти кажам право, мило ми е што се забави. Да имам време, синко, да те помолам уште еднаш, да не одиш. Да останеш. И јас сакам да те помолам да не одиш, домаќине. Како е, така е, ќе тргаме сиромаштија, ама поарно е да си бидеш дома. Поарно е да си бидеш дома. А и срамота е, синко. Срамота е да одиш по бел свет да слугуваш. Е, што дојде од најбогати луѓе во местово, од татко ти, сермија, што сермија остави, за две куќи остави. И што дочекавме туку? Абе, тој остави, ама не знаел на кого остава. Јас се што фатив, запустив. Е, сега ред е јас да земам да поработам. Оти вака повеќе јас не можам да ве гледам. Не можам да ве гледам за корка леб тука да страдате. Јас ќе земам и ќе работам, а вие со парите што останаа ќе си живеете. Ќе си земам очите в раце, патот пред мене и ќе си барам чаре. А, дојде кираџијата, Павле, знао. На, оди, отвори му на човекот. Оди. Е, добар ден, чичко Павле. Ајде, влези, повели. А, добар ден, не сум за влегување, време е да одиме, хајде. Ама, ајде, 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 влези. Ајде, влези, Павле, влези. Е, добро де, хајде. Ајде, повели. Хајде. Влези. Седни. Не може така да одите од врата, ајде. Сакам да ти кажам некои работи, нешто да ти... Ајде, доста де, доста е, ќе ми кажеш. Ги знам јас тие работи. Е, чунки, мене прв пат ми е да водам некоја џамија по светот. Мене тоа ми е работата. Аха. Сум водел јас аџамии, аџамии. Знам што ќе речеш. Да внимавам каде да го главам на работа, како да работи, како да внимава на себе, парите да не ги арчи, да не оди по меани, да не пие, да не тоа, да не ова. Е, тоа сакав да ти го кажам, тоа. Е, ми, нели ти реков дека знам, оти бадиела да си ги абиш думите, реков оти знам. Ама, тоа што сакав јас да ти го кажам, ти не го спомна, чичко Павле. Е, тоа ти ќе му го кажеш на момчето. Му го кажав, ама и тебе сакав да ти кажам. Нема, нема што мене да ми кажуваш. Ако има тој ум, ќе го клаи тоа во умо и ќе внимава што да прави. Ајде сега. Ајде. Кафето, ракиичка? Какво кафе, каква ракиичка? Ајде да одиме. Е, не можам повеќе да ги слушам. Три дена истото ми го зборуваат. Е, така. Ајде, ајде да одиме, вие двете да не испратите. Ќе ве испратиме, ами како? Абе, побратиме, бе, кај си сега да го видиш ова? Ти, ајде, ајде да не чекаат, ајде. Е, ја гледаш онаа куќа таму, онаа уба? Аха. Е, таму сум те главил на работа. Аха. О, ем богата куќа, салам. чорбаџија са алам, добар, богат, парајлија. Таму ќе работиш. Е, убава куќа, голема. А? И нашата беше таква. Ајде сега. Ајде да одиме. Е, ова е портата. Сакаш да дојдам јас или сам ќе влезеш? Како сакаш, чичко Павле, јас и сам можам. Јарно, Лели е така, ај ти влези сам, сетне си ја знаеш работата. Слушај, за пари јас не сум се пазарел. Тоа си е твоја работа. Е, така. Е, па, многу ти благодарам за ова што го направи, чичко Павле. Добро. Ај сега ти оди, а сетне пред да си одам дома, јас ќе поминам да те видам. Ајде. Еде, знам зошто си ме викнала и да не ме викнеше ќе дојдев сам. Знам. Знам дека знаеш. Татко си и ти, родител си, знаеш како ми е. Ама мора вака да направам, да те викнам, се плашев да не отидеш, а еве цела година време помина, ни глас од Никодима, ни глас. Не знаеме жив ли е, здрав ли е. И да не се жалиме, Павле, ама во нашава куќа и гладија веќе дојде. Нема, го испотрошивме и тоа последното што остана кога тргна Никодим, а еве ни паричка да испрати, ништо не знае. Ние и по други праќавме пораки, ама никој не можел да го најде, никој, чичко Павле. Е, добро, да. А ти знаеш каде и во која куќа е? Лесно ќе го најдеш. Ако е жив и здрав, ќе го најдам. Ама сеа што ќе направи, дали ќе прати, дали ќе даде, јас не знам. Вие поарно го знаете од мене дека си е малце. Го знаеме, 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 ама пак да види што е, како е, барем па да знаеме дали е жив и здрав, па сега. Дали е арен човекот. Е, добро. Ајде, вие не берете гајле. Чекајте, јас сигурно ќе се вратам и ќе кажам, ќе донесам абер. Е, убаво вака да правиш. Ај, кажи, убаво ли е? Ни се јавуваш, ни абер праќаш. А Лели ти дојде тука да спечелиш нешто, та да пратиш за мајка ти и жена ти да имаат што да јадат. Веќе почнаа и да гладуваат, а од тебе ни глас, ни абер, а камоли некоја паричка да пратиш. Е, Е, па сеа, чичко Павле, види, јас за пари со стопанот ми ништо не сум зборувал. Не знам колку сум спечалил. Ако сакаш да одам да го прашам. Чекај бе, како за пари не си се пазарел? Не. О, сега гледам ти зошто ја загуби и убавата куќа и имотот цело татко ти. Јас цело време си мислев оти късметот не ти работи. А тебе умот ти си, те мислев дека си малце, ти си бил ептен, бе. Ајде, не се. Ајде. Ајде, тркни до кај стопанот твој, види што ќе ти даде, нека ти даде, да, ама до вечер да го донесеш тоа ти, ќе одам да го однесам на мајка ти. Ајде. Добро. Ајде. Миланче, бе. Ајде, ела вамо де. А? Кажи, Павле. Ајде, бе, шо муабет сторивме, детето си отиде. Со кое дете, бе? Добро, ајде, ајде, сега, слушај. А? Донеси ми едно чоканче ракија. Од таа твојата? Од мојата, де. Така де? Жолтата? Не, бе, белата. А, белата. Добро, добро, добро. Ајде. Ајде, донеси. Ајде. И велиш ти бараат пари од дома, а? Ајде, седи да ја свршиме работата, оти многу гости ме чекаат, седи. И колку да ти дадам? Ги сакаш сите овие или помалку? Кажувај сега. Овие или овие? Ти, чорбаџи, знаеш, јас со тебе за пари ништо не сум се договарал. Затоа наредно ќе биде ти да кажеш како треба и шо треба. Убо те прашав, ги сакаш овие сите или овие помалку? Чорбаџи, овие шо се многу, се цело богатство. Овие не се мои. Јас сум сиромав, та затоа наредно ќе биде јас да си ги земам овие шо се малку. Овие ќе ги пратам на мајка ми, оти со жена ми немаат шо да јадат кутрите. Како сакаш, синко. Прати ги. Внимавај да не ги загинеш по пат. По Павлета ќе ги пратиш? А, по него, по Павлета утре ќе си оди тој. Многу да го поздравиш од мене. Многу. Значи, така, велиш, тате фалирал. Е, море. Е, од кога го знаев и ти кажував дека тате саде зема, а мемеле чат пат ќе даде сетте парите и да го нема. Арно велеше, арно велеше, арно велеше, само пуста алчност. Дојде кај мене, рече: „Дај ми пари, двојно ќе ти ги вратам.“ Е, вудве. Е, како двојно? Тој моите не ми ги враќа, еве, толку време се стори, ќе ми ги врати двојно. Затоа и го вика тате. Е, кај ми беше умот. Се збира, се зема. Кај него да биде, кај татета. Чекај, бе, се не знам умот кај ми е, така да. Остај, бе, остај за тоа, за ова, бе, детето, цело време сакам да те прашам, детето што беше тука. Кој е? Не го знам јас, јас тоа дете го немам видено. Види да ти кажам јас, детето не е пијаница. Малце е така, ама пијаница не е. Добро, де, ама па сега ти, немој така. Мојава ме анализира само пијаници. Добро, де, немам ништо. Е, толку години доаѓаш тука, спиеш, сега па. Знам, де, арна ти е, арна ти е, арна ми е. Друго сакам да ти кажам, за детето да не му замера. Велиш, а, еве го, бе, кај доаѓа. А. А, го знаеш ли? Ова дете не го знам, ова дете не доаѓало кај мене. Е, добро вечер, ја малку се забавив, има нешто. Да, се забавив ти. Слушај, дете, парите ги зеде, а? Парите? Да, ги зедов. А, не, не ги зедов. Ги донесе? Не, чекај, сега ќе ти кажам. Ги зедов, ама не ги зедов. Чорбаџијата ми ги даде, ама јас... Чекај, чекај, бе, не можам да те разберам. Јас имам работа и вие... Аха. Допрете си го муабетот. Седни, седни. Така, седни си, дете. Седни, бе, синко. Ако треба нешто, јас сум тука, вие викнете. Ќе викнеме, ќе викнеме. Добро. Знаеш, па, бе, каква ми е работата сега. Знам, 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 знам. Ај, наставо, ај, ај. Топ. Ако треба нешто, јас сум тука. Добро, ќе ти викнеме сега. Како бе, велиш, ти даде да ги донесеш, ги зеде, а не ги донесе. Што направи со парите? Ги загина? Каде ти се парите? Не, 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 не ги загинав. Чекај сега, сѐ по ред ќе ти кажам. Ајде, кажи по ред. Е, вака беше. Ги зедов јас парите од кај чорбаџијата. Е. И си одам по патот и гледам едни дечишта. Дечишта, едни мрсулаи, едни испокинати, едни никакви, и зеле мачат една мачка. Мачка? Мачка? Е. Сакаа да ја отепаат. И? Е, па, шо и? Ја зедов тоа парите шо ги имав, им ги дадов, им ги фрлив на земја и тие се испотепаа по парите, алчни, на, да им земат тоа парите. Ја остаја мачката, јас си ја зедов мачката и си ја носев. Е, и одам сега јас и гледам по патот една куќа. Во куќата една чорбаџика. И ми вели чорбаџиката: „Синко, ко Господ да те праќа“, вели. „Имам јас во куќата многу глупци, дај ми ја мачката, а јас ќе ја чувам, ќе ја ранам, сѐ што треба, сѐ ќе ја дадам.“ И ја дадов мачката и таа остана кај неа. Сега ми се иде да... Ах, арно што си умре татко ти, побратимот мој. Сега пари немаш, а? Нем. А дома гладуваат. Тука ајде, не и се, друг пат. Слушај ме сега ваму. Јас ќе одам и ќе им дам пари од моите. Сетне кога ќе дојдам, ќе ти одбијам јас од твоите. Ме разбра? Ќе дадеш вудве. Разбра? Те разбрав, те шо, па не мислев јас ништо лошо, ја. Абе, не мислеше ништо лошо, ама кога зев да те влепам мачка, така. Ајде, ајде, ајде. Меланџи, ела бе. Седни да се напиеме. Ајде да си доправиме муабетот. Ми ој муабетот. Ајде бе, остави ме, не ми е до муабет. Јавно ти. Бре, полојна и повеќе ден помина, до анот не ќе можам да стасам. Е, ватил некаде порој, та реката штом надошла, а морав да чекам да стивне, да не ме однесе. Сега ќе ме стемни да тргнам до анот. Најарно ќе биде јас да одам до старата напуштена куќа. А, толкува години сум по патишта, разбојници уште не сум сретнал, арами и такви работи. Ајде, ајде да кинисам до старата куќа, напуштената. О! и Павле, туку поткрени се и под каменот од подглава земи ги парите на момчето Никодим. Момчето ме спаси. Разбуди се, Павле. Разбуди се. Парите на Никодим ти се под главата, да не останат таму. Земи ги. Земи ги, Павле, земи ги. Мри! Мри! Што сон беше ова, бе? Еј, и јас како децата почнав да сонувам. Демек, под каменов имало пари, тука под главата кај што лежа. А, што знам, може и да има. Најарно ќе биде јас да проверам. Се што да проверам. Туку, ај, ќе проверам, колку да не речам сетне, ете, не го поткренав каменот. Ајде. Бре, што чудо беше ова, бре? Еј, пусти, Никодим. Ум нема, ама късмет има. Море, да си ги соберам јас овие пари, да си земам добичето и дим да ме нема од тука. Леле, леле, се жолтици. Ама, Павле, ти криеш нешто. Има нешто што не сакаш да го кажеш, да не ограбил некого, а да не го погубиле, а? Мајко, мајко, знаеш дека е секаков, ама дека е таков, не е таков. Тој да ограби некого? Па тој ако може, душата на цел свет ќе му ја даде, ама да земе од некого нешто, тоа не го прави. Така. Знаеш? Знам, знам дека е така. Вистина знам, ама еве вака да речеме. Што? Ако заработил волку колку што заработил, и ако имал пари, зошто, кажи ми ти мене, Павле, зошто не се вратил со тебе? Зошто останал таму? Зошто никаква порака не испратил? Тоа не знам. Тоа си е негова работа. Само сакам да ви кажам, од лошо не е. Аха. Стварно е. Лошо не е. Не, лошо не е. Арно е, така. А за другото... Е, па кажи, де, кажи. Ајде, кажи, чичко Павле, кажи. Другото, кога ќе дојде време, ќе ви кажам. Сега не можам да ви кажам. Кажи, Павле. Тој и не... Ај, ај, види, вака, вака, не, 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 друг пат. Вака, кога ќе одиш сега следниот пат, кога ќе одиш, набрзо ќе одиш? Ќе одам. Е, да му кажеш, кажи му, речи, мајка ти многу е болна и сака да те види. Е, така. И белкија, ако му кажеш, така ќе дојде. Добро, добро, јас наскоро ќе одам и ќе му кажам така. Дали ќе дојде или не, и тоа не можам да ви кажам, ама, ај, кога ќе дојде време, кажи, де, кажи. Кога ќе дојде време, ќе кажам. Е, Павле. Пак ли го чекаш момчето, а? Голема мака си имаш со него. Е, право да ти кажам, си имам голема мака. А не можам да го оставам така. Големи другари, побратими со татко му бевме. Е, па што да ти кажам, самиот си си виновен кога си го земал на врат сега. Е, што виновен, ти реков, побратими бевме, другари. Е, па, ако е така, Тогаш ќе си тргаш. Како син ти е сега, така да знаеш. Добро бе, ќе си тргам, ама ете, се со маки се. А? Ево. Добар ден, нека ви е. А, добар ден, добар ден, добар ден, синко. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ќе си одам јас, седни си ти. Ајде, седни. Пак ќе ти кажам, ако нешто треба, јас сум тука. Добро, добро, оди ти, јас ќе те викнам ако треба, а, оди. Ајде. Ајде се. Е, синко, ајде, што направи сега? Не, чекај, сега ќе ти кажам. Тој чорбаџијата многу чуден бил. Зошто? Е, знаеш што направи? Ми извади едно кесе со пари, полно, цело богатство. И го стави, а на друго место стави пет златници. И ми вели: „Земи кое сакаш.“ И јас му реков: „Ова што е многу не е мое. И не може да биде мое.“ И си ги зедов тие пет златници, оти тие ми се заработени. Аха. Да. Е, улаво дете, малечки алтанчиња беа. Да. Тука богатство, Да. пет, ама мали. Е, што дете си, зошто бре така направи бре, зошто бре не си го земал? Добро де, добро, ајде, тие си биле твои, тие си ги зел, ајде, колку се толку, дај ги, да одам да се вратам, оти мајка ти е многу болна, на умирање, рече да однесам што ќе однесам, ако треба и ти да си одиш, за да ја видиш. А, не, не, јас не можам да се вратам. Како? Е, па така му реков на чорбаџијата, 2 години ќе останам и толку ќе си биде. 2 години, па потем ќе си одам. А мајка да ѝ кажеш, нека држи душа, нека не умира, па кога ќе се вратам ќе ја видам. Бре, дете, добро, ајде така нека. Ајде, дај ги ти алтанчињата, па да одам да ги однесам. Што е? Што е пак сега? Не можам да ти ги дам. Како бре не можеш да ми ги дадеш? Е, па, чичко Павле, откога ги зедов јас, по патот видов една стара женичка, една бабичка, многу жална. И што? Е, целата партани, немаше леб да јаде. И продаваше калинки, и јас ѝ ги дадов златниците и зедов калинки. Ги даде алтанчињата за калинките? Да. Е, па, не може, жал ми беше сега, што да правам? А зошто ти се калинките, бе? Е, па, не, а, знам, сега ќе ти кажам. Ќе ги однесеш на мајка, нели е болна? Да. А калинките биле лековити. Ќе ги однесеш, може ќе оздрави од калинките. И кажи им таму, нека издржат уште малку, па кога ќе дојдам јас, сите пари ќе ги донесам и ќе си живееме убаво. Е, така да им кажеш. Добро, бе, дете, добро, бе. Туку, ајде, ќе ги однесам калинките на мајка ти, и знам јас што да правам. Туку да те прашам нешто, бе, за она мачката. Павле, да не треба нешто? Не треба ништо. А, со татета се виде? Остај таа работа, оди си таму. Добро, ајде, ајде. Што сака, бе? Чекај, бе, полека. Чекај. А, за мачката, за мачката, бе. Полека, бре. Мачката, сега ќе ти кажам, ти не знаеш колка е на мачка, мислиш теле. Да, знаеш како ја чуваат? Како, не знам, не знам. Многу убаво. Е, немој сега и калинките да ме исплашат, ко што ме исплаши мачката. Која мачка? Шо мачката? Добро, кога ќе си дојдеш дома, тогаш ќе ти кажам се. А сега толку. Добро, добро, добро. Ба. А, Меанџи. Ај, после утро. Се виде со тате? Доста бе, доста бе, доста. Остај го тате. Добро. Ајде, остај, донеси нешто да подкасни момчево. Аха. Сетне и за мене. Што имаш, гравче или што било? Ајде. Што сакаш, момче, што? Не, што ќе речеш ти, што? Ајде. Добро, ајде. Гравче. Да, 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 да. Кој му е тој тате? Царски стражари. Толкуа години сум по патишта, уште царски стражари не ме сретнале. Еј, овие на кај мене доаѓаат, а ништо лошо не сум направил. Нема белки да ме затворат. Стој! и не мрдај. Стој! Стојам и не мрдам. Не прави се многу умен, туку стој! А, ништо лошо не сум направил. Никој не рекол дека си направил лошо. Ти рече? Не реков, не рече. Ајде сега пред нас кај царот. Ама зошто? Таква е наредбата. Ајде пред нас. Аха. Ајде. Ајде. И, ќе ми простиш, патниче, оти, знаеш, моите стражари тоги така што те донесеа. Ама да не беа вие калинки, јас немаше да бидам жив. А, честити царе, од кај знаеше дека кај мене има калинки? Е, ми види сеа. Јас си легнувам така и една бабичка ми иде на сон и ми вика: „Види, ќе помине таков и таков човек и ќе ти даде калинки. Е, тие калинки ќе те оздравеат и ќе ти дадат век.“ Е, така ми вика. Е, бабичка, честити царе. Ами навистина овие калинки се од една бабичка. Ги купи едно момче, син на една жена, за да ми ги даде, да ги однесам како подарок, како бакшиш. Бакшиш. А, бакшиш, бакшиш. Бакшиш. А, е, и на сон ти се јавија, а мене мачка една ми се јави на сон, тики, тоа е друга работа. Мачка. Аха. А велиш, бабичка на сон. Е, бабичка на сон. Види, јас многу не те разбрав што кажуваш ти сега. Ама да ти кажам, види. За воа лек јас тебе ќе те наградам. С полајти, значи. Да не беа вие калинки, јас, од кога ќе си бех отиден на тоа свет. Ќе те наградам, ја, едно кесе пари. Многу пари се вие. Ама со здраве да си трошиш. Е така. Оти ти ми даде лек и останај жив. С полајти, честити царе. А, така. Епа, овие пари јас ќе ги однесам на мајката од момчето што ги купи овие калинки од таа бабичка, за да можеш да оздравееш. Сега парите ќе ги однесам на мајка му како бакшиш наместо калинките. Баш, а. Види, не те разбирам пак, ама ако бакшиш да дадеш. Полајти, честити царе. Ајде, да си ми жив и здрав. Ајде, ајде, с Богом, честити царе. С Богом, с Богом. Ај. И така е, ко што ви реков. Ај. А вие сакате верувајте, сакате не верувајте. Ами. Може би за трговија не го бидувало, ама на друго место ксметот му работел. Ау, ама па, да ти кажам, Павле, и не е за верување работава. Вистина велиш, тоа со сонот, тоа со под каменот, а, со царот, вистина. Да. Ај, ај, ај. Чичко Павле, вака сега да ти кажам нешто. Кога ќе отидеш пак таму, да му кажеш дека мајка, јали пак јас сме на умирање. Е, е. Да белким ќе си дојде, а мајко? Е, е, ова убаво се сети. Само болна ако кажеш, може нема да дојде, на умирање ако кажеш, да си дојде детето, зошто да се мачи при олкави пари, овакаво богатство што го имаме. А ние, уште утре ќе фатиме мајстори. Ќе направиме една убава, голема куќа. Зошто да се мачи детето кога ќе дојде да се зафаќа со такви работи? А, убаво, ова сум го намислила, Павле. Кога ќе дојде и кога ќе види, на чудо ќе се најде. Кога ќе види што спечалил со добрината во душата што ја носи.